Za žal imamo bolnice dosta. Mislim, po brojka negde 79 bolnice da imamo registrirano va naša država. Od koje, koga će se prebrojat broj na pacijenti, okolo 70% od pacijentite gravitirat v univerzitetske klinike v Skopje i gradskite bolnice 8. septembri, gradska hiruška bolnica i detskata bolnica Kozle. А некако делува како да скопските болници ги покриваат сите потреби, добар дел од потребите, иако имаме убави и модерни болници низ државава. Треба обнова на кадар. Генерално делува дека оној гап се прави од како ќе се прати човек на специализација, ќе се пензионира и тука доаѓа до фалење на луѓе. Факултет завршуваат доста млади. Имаме три медицински факултета во нашава држава. Мислам дека треба да се работи малце на тие млади луѓе кои ќе завршат факултет, да се усмерат да останат. Некои од нив паралелно учат германски, но некои не. Некои имаат идеја и да живеат овде кај што им се фамилиите. Само треба да им се помогне.